Добро дојдовте на Skynet, вие гледате емисијата Урбан стил. Упорноста, домашните обврски и стресот на работа се денешните теми на кои ќе разговараме со мојата соговорничка, која е урбана и успешна дама, професор на факултетот за арт и дизајн, ликовен и графички дизајнер и уметник, госпоѓа Гордана Вренцовска, ќе биде денеска дел од Урбан стил. Освен тоа, ве советуваме како до здрав живот и здрави животни навики преку здравата исхрана, како до среда на коса и кожа и средени ногти. Уживајте во подготвените содржини на Skynet телевизија. Креативноста подразбира пласирање на некаква оригиналност, на нешто што е ново. И кога луѓето не се запознаени, кога тоа им е далечно, кога се плашат од непознатото, тие нема да ве подржат во тоа. Затоа сте вие тука да бидете упорни и да го, истерате тоа до крај, да го реализирате. Микродермоабразијата се користи највеќе за подмладување, значи антиејџинг третманите. Потоа се користи многу често кај лузнички од акне во детска возраст, кои настанале или во адолесценција, и се користи нормално за одржување на виталноста и свежината на лицето и кожата на целото тело. Боровинката знаеме колку е здрава во исхраната и колку големо количество на C-витамин има. Но доколку сакаме и кожата да ја нахраниме со C-витамин и длабински да ја хидрираме, значи да ја дадеме големо количество на C-витамин и хидратација, можеме да направиме третман со маска од боровинка. Кога гледате низ кризал стаклата, ниту дождот, ниту прашината или нечистотијата, ниту отпечатоци од прсти или гребаници, ниту одсјај навечер, вашите кризал стакла ви даваат совршена визија, совршен поглед. Живејте го животот во јаснотија. За консултација за кризал стаклата, прашајте во Panda Optic. Освен што се вкусни и здрави, боровинките се одлични за изгледот на кожата, а особено на лицето. Благодарение на антиоксидансите кои во голема мера се наоѓаат во ова овошје, тоа помага кожата да изгледа здрава, млада и повитална. Боровинките ги остренуваат штетите кои на кожата настанале поради прекомерно изложување на сонце, ги намалува црвенилото на кожата и помага при остренување на акните и останатите неправилности. Користете креми или маски за лице со боровинка, но ефектот ќе биде далеку поизразен ако боровинките ги вклучите во исхраната. Стручњаците истакнуваат дека дури 80% на кожата влијае она што го јадеме. Се препорачува барем една рака дневно, а најдобро е доколку ги јадете незашекирени. Боровинката знаеме колку е здрава во исхраната и колку големо количество на C-витамин има. Но доколку сакаме и кожата да ја нахраниме со C-витамин и длабински да ја хидрираме, значи да ја дадеме големо количество на C-витамин и хидратација, можеме да направиме третман со маска од боровинка. Во овој прилог, значи, ќе дадеме третман каде што имаме една помлада особа која што нели ќе се подвргне на овој ексклузивен третман и ќе ужива во мирисот на боровинката и сите средства од Есенса Медитерана. Третманот го започнуваме со помош на млекото од Есенса Медитерана, со кое што ќе очистиме кожата од претходно нанесениот мейкап кој што го нанела нели клиентката.
кожата нежно со кружни движења ја чистиме. Одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на Gentle Tonic од Есенса Медитерана, со кој што кожата ќе хидрира. Одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на Gentle ензимски пилинг, со кој што ќе ги отстраниме изумрените станици и ќе направиме припрема на лицето, значи од нашата клиентка. Ензимскиот пилинг е во вид на кремаста форма, така да со помош на масажа, со помош на топлината на рацете и топлината на лицето на клиентот, доаѓа до загревање на оваа кремаста состојка и добиваме маслена состојка, каде што можеме навистина да направиме масажа, клиентката да ужива и на нежен начин да ги отстраниме изумрените станици. Одиме и на нежните делови, над окото и под окото, бидејќи овој пилинг е навистина нежен и може да ги стопи изумрените станици на најнежните делови, како што се на усните и на делот под очите и над очите. Остатокот го отстрануваме со влажни тампони. Вишокот на влага го отстрануваме со хартиено шамевче. Кожата ни е спремна за следната постапка, а тоа е нанесување на специјална церамидна ампула. Тоа се овие мали ампули, кои содржат церамиди, се многу интересни. Ги отвараме со помош на ножичка. Го отсекуваме, значи, само врвот на ампулата. И ампулата е спремна за нанесување, значи започнуваме на делот на очите. На оние критични делови каде што се стварат првите бури. И откако ќе ја испразниме, одиме со акупунктурни точки и една убава блага масажа. И одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на специјалната масажна крема за ревитализација, повторно од Есенса Медитерана, каде што
нашата клиентка ќе ужива во прекрасна масажа на лице, врат и деколте. Како следна постапка е нанесување на специјалната маска од боровенка, која има прекрасна боја. Но предходно очите на клиентката ќе ги заштитиме со тампони. Ќе да се осеќа попријатно, а маската ќе активираме со помош на минерален активатор. Ева како изгледа. И одиме со аплицирање. Одиме и преку усните. Тоа е многу битно, бидејќи ги хидрираме и усните. Во оваа маска имаме големо количество на C-витамин, кое што ќе изврши и избелувачки ефект, бидејќи C-витаминот избелува, длабински ќе ја хидрира кожата. Овој третман се предложува, значи, после изложување на сонце, но исто така и во зимскиот период, кога кожата многу дехидрира. Значи, во зимскиот период од ладното, а додека, нормално, во летниот период, сонцето, топлиот воздух, значи, водата. Сите ја сакаме солената вода на море, така да таа предизвикува дехидратација, а со помош на оваа маска можеме навистина да ја хидрираме кожата и да се осеќаме убаво, значи, во неа. Маската добро измоделиравме и сега клиентката ќе оставиме да ужива. Маската од боровница, бидејќи го заврши своето дејство, ја отстрануваме во едно парче. Ги одлепуваме нежно страниците и полека ја отстрануваме. Таа е се уште богата со хидратација. Ева како изгледа. Имаме и релјеф, значи, на самата маска, се уште е богата со хидратација. Така да, нели, по салон може да се остави и подолго време, доколку имаме потреба. Да напоменам дека и хидролифтинг серумот, доколку особата е малку повозрасна, како дополнителна хидратација, може во самиот третман да се стави како дополнителен серум. И ние на крај завршуваме во овој ритуал со липозомската серум крема. Така да остатоците само малку ќе ги отстраниме со водени тампони. Кожата веќе изгледа свежа на хрането. И одиме со нанесување на липозомската крема. Која е како завршница на овој прекрасен третман со
боровинка. Така да на овој начин го завршуваме овој прекрасен тргман. Работата е главна причина за стрес во животот и има многу негативно влијание на општото здравје. Ова е заклучокот на истражувањето на британското добротворно здружение Mind, спроведено на 2000 британци. Дури 34% од американците ја сметаат својата професија за многу стресна. Истовремено за најголем извор на стрес, само 17% ги сметале здравствените проблеми, а за 30% од испитаниците тоа се финансиските проблеми. Предходните истражувања укажуваат дека стресот на работа го зголемува ризикот од срцев удар за 23%. Оваа студија покажа дека стресот на работа предизвикал 7% од испитаниците да имаат суицидни мисли. Стресот обично ги поттикнува луѓето претерано да пијат или да користат наркотици, затоа што мислат дека на тој начин полесно ќе го поднесат. Според ова истражување, скоро 3 од 5 лица или 57% пијат алкохол после работа, а 1 од 7 тоа го прават и во текот на работното време како би можеле да го намалат стресот и притисокот. Иако кај 22% од анкетираните е диагностициран ментален проблем, само 10% од нив за тоа го известиле својот шеф. Од друга страна, 56% од шефовите се изјасниле дека би сакале да го подобрат менталното здравје кај своите вработени, но дека за тоа им е потребно подобра обука. Дури 46% од шефовите велат дека би сакале да помогнат, но тоа да не е главна работа во нивното предпријатие. Нашето истражување покажува дека вработените и понатаму чувствуваат високо ниво на стрес на работа, што негативно влијае на нивното ментално и физичко здравје. Вели Пол Фармер, председател на Сдруженијето Mind. Фармер објаснува дека нивното истражување покажало дека во фирмите каде нудат флексибилно работно време и доволно долг годишен одмор, вработените имаат подобро ментално здравје. 3 од 5 од вработените изјавиле дека позитивниот напор на шефот во смер на подобрување на менталното здравје на работа би довело до нивна поголема мотивација и посветеност на работата. Еве уште неколку интересни податоци. 1 од 5 работника или 19% бараат слободни денови или боледување поради стрес. Меѓутоа 90% од нив својот изостанок ќе го оправдаат со сосема друга причина. 1 од 10 или 9% од вработените ја напуштаат својата работа поради стрес, а 1 од 4 или 25% размислувале да го направат тоа. 1 од 5 чувствуваат дека не можат да зборуваат со шефот за големиот стрес кој го чувствуваат. А едно е сигурно дека со нас вечерва ќе се опуштите, денот ќе го завршите без стрес, во убава атмосфера и со пријатен разговор со мојата вечерашна соговорничка, урбана и успешна дама, ликовен уметник, графички и моден дизајнер и професор на факултетот за арт и дизајн. Господја Гордана Вренцовска, добро ни дојдовте. Добро ви најдов. Еве најпрво би сакала разговорот да го започнеме со она што и досега нашите гледачи има можност да слушнат, а тоа е нашата првата тема, неизбежен стрес. Дали вашата работа вклучува стрес и како вие се справувате со тоа? Па, дојдов пред некој време до неизвестна констатација дека за разлика од оно што е нели стереотип дека сите работи, дека сите професии носат иста количина на стрес, професорската работа мислам дека баш напротив, дека ве ослободува од стресот. Тоа е една многу племенита професија, една работа која што навистина, ако ја сакате, се работи со уживање и која што ви овозможува да едноставно го совладате стресот или пак едноставно да имате механизам преку кој што вие ќе ослободувате позитивна енергија, ќе создадете една убава комуникација со вашите студенти или тие кои што ги учите. И едноставно, за мене тоа е работа без стрес, морам да кажам. Може би и други луѓе кои што ги работат своите професии со уживање се чувствуваат така. Меѓутоа, мислам дека професорската работа, сето она која што е поврзано со образование, дека повеќе го ослободува стресот, отколку што го создава.
Така ете, вие сте имале среќа да одберете на професија која што ве ослободува од стресот и ви пружа позитивна енергија, меѓутоа мора да признаеме дека е многу одговорна работа, бидејќи на добар, така на добар дел од студентите вие представувате идол. Колку сметате дека тоа е одговорно и колку ја гледате таа енергија кај вашите студенти, колку гледате фидбек од вашите студенти? Оваа работа е една работа на искрена релација, на искрена врска и на една многу отворена размена на енергија. А на вистина она што вие ќе им го дадете на вашите студенти, ако го дадете на соодветен начин, на вистински начин, со нели таа страст, со голем ентузијазам, тогаш тие така и ќе возвратат. Навистина е нешто кое што, ако го пласирате на вистинскиот начин, ќе ви даде фидбек. Тоа е многу важна работа. Тука е таа одговорност, тука е она што го прави професорот вистински професор. Кога вие искрено ќе се дадете нели во работата, кога искрено ќе ја насочите својата енергија кон студентите, така ја создават и одговорноста кон нив. Значи, тука е таа нели, најголема одговорност. Апсолутно, одговорноста е навистина голема, бидејќи креирате нечиј живот. Значи, создавате одреден профил на, нели, на професионалец. И навистина мора да размислите и да бидете апсолутно свесни што е тоа што го говорите, на кој начин комуницирате со студентите, која е таа количина на знаење што ќе им дадете, затоа што тоа понатаму ќе ги направи нив личности и професионалци во нивниот живот. Барем ќе биде еден голем дел, нели, во тоа што тие понатаму ќе станат во живот. Така, дефинитивно. Кои карактеристики сметате дека се неопходни да ги има еден професор од кој студентите би сакале да учат? Кои ваши карактеристики ви определија дека вие сакате да се занимавате со таа работа? Па, пред се, тоа е една, може би, природна предиспозиција да споделувате работа. Ако некој не споделува, значи ако некој е себичен и сака работите да ги задржи само за себе, тогаш не може да успее во оваа професија. Значи мора да бидете отворени, мора да имате таа желба да ги споделувате нешто. Второ, мислам дека е голема работа да бидете одговорни и совестни. Значи да имате една самодисциплина, една одговорност, затоа што ако го немате тоа, тогаш вие нема да представувате никаков авторитет на студентите. Затоа што тие ве следат во секој чекор и со сето она што нели го правите вие пред нив и со нив. Така да сметам дека таа способност за споделување и за комуникација и одговорноста и дисциплината, дека се најважниот предуслов да вие успеете како професор. Така, дали во некој од вашите ученици, од вашите студенти го препознавате својот талент, својата енергија? Тоа е најважно. Кога вие ќе почувствувате дека некој носи, значи, ист толков ентузијазам и енергија колку што носите вие во нели таа креативност, во желбата да се успее во уметноста. И уште сте посрекни кога ќе видите дека некој има дури и повеќе ентузијазам од вас, или има повеќе талент, или има повеќе амбиција. Јас кога ќе го осознам тоа кај некој студент, станувам мирна. Велам, ете сега, има кој да го продолжи тој пат што нели, јас или другите професори сме го започнали. Неуспешната идеја или замисла знаат да го деморализираат човекот и да направат можеби одличната идеја да ја отфрли и замени со нова. Мислата по која секогаш треба да се водите е: само упорните постигнуваат успех. Дури и кога сметате дека некоја ваша идеја, замисла или производ нема да успее, не се откажувајте. Може би задаголот се крие успех за кој не се ни надевате. Еве примери од историјата кои во потполност го подкрепуваат ова тврдење. Џон Весли Хајат ги измислил изгачките лежишта, за кои знаел дека совршено одговараат на тркалата на железничките вагони. Веројатно и одговарале, но железничките компании не биле заинтересирани да го купат и имплементираат овој производ. Биле уверени дека подмачкани старите лежишта функционираат сосема добро. Откако еднозначено предпријатие кое се занимава со производство на тркала не го откупило неговиот изум, Хајат се откажал и ефтино го продал своето предпријатие на младо момче по име Алфред Слоун.
Слон ги продал изгачките лежишта на предпријатие кое се појавило на автомобилскиот пазар. И кому му биле потребни така издржливи лежишта. Така Слон се збогатил снабдувајќи го со делови предпријатието Хенри Форд пред да прекрши неколку правила. И на крајот завладел со автомобилскиот пазар, како собственик на General Motors. Да се има идеја и знаење, и во крајен случај да се биде снаодлив е многу важно. Но многу поважно од идејата снаодливоста и знаењето е упорноста. Да се оди до крајната цел без оглед на попатните препреки. Упорноста. Тоа е клуч на успехот. Бидејќи нашата втора тема е упорноста, би сакала да го сврзаме и со овој дел со уметноста, па би сакала да прашам дали упорноста вреди во уметноста или едноставно она имаш или немаш талент и треба или не треба со тоа да се занимаваш. Вреди ли, ги советувате ли вашите студенти да бидат упорни? Апсолутно. Значи, како и за сите работи, не само во уметноста, за сите професии, за сите занимања, наистина е важно да бидете упорни. И не само во професионалниот дел во животот, туку и во приватната сфера. Мора да, нели, да понекогаш на луѓето да им ги отворите очите. Мора понекогаш да вложите дополнителна енергија за да ги поместите работите од мртва точка. Значи, за да бидете уметници, за да бидете професори во една ваква креативна професија, вие мора да имате способност едноставно да го разборичкате, да го испровоцирате она статус кво. А тоа се прави со упорност и со храброст. Значи, ако немате упорност, ако не сте упорни, ако не сте издржливи, ако не вложите храброст и самоувереност, нема да успеете. Никој друг нема да ви помогне ако вие самите не го истуркате тоа до крај. Тоа понекогаш подразбира дека луѓето околу вас што ги немаат тие амбиции што може би не се толку упорни, ќе се обидат да ви направат пречки, да ве спречат во вашите амбиции, во вашите планови. Но навистина човек треба да остане доследен на својата визија, на она што сака да го спроведе во таа креативност, затоа што креативноста подразбира пласирање на некаква оригиналност, на нешто што е ново, и кога луѓето не се запознаени, кога тоа им е далечно, кога се плашат од непознатото, тие нема да ве подржат во тоа. Затоа сте вие тука да бидете упорни и да го истерате тоа до крај, да го реализирате. Така, како вие реагирате на тие пречки од околината? Дали ви се мотив плюс да продолжите понатака и да ги убедите во своите способности или може би ве тира сепак да промените идејата на начин каде што ете, може би по-добро ке се вклопи? Понекогаш треба да оцените и да во моментот нели да може би работите малце ги смирите, едноставно да ги смирите страстите, но тоа не треба да значи дека треба се откажете. Треба да ја процените ситуацијата. Точно е дека понекогаш и тие сопки, нели тие препреки што ви ги ставаат луѓето околу вас, оние што не ја разбираат креативноста, што се медиокритети, што не сакаат толку да работат, не немаат таа амбициозност, тие ќе се обидат, нели, да го направат тоа. Меѓутоа, навистина, не треба да се откажуваат. Значи, треба да покажете интегритет и да останете истрајни во тоа. Еве и тука е таа упорност. Луѓето на крај ќе видат дека тие ќе треба да се откажат од нели. Од тоа што сака да ви го приредат. Така, успевате ли вие секогаш да оцените кога е време да се промени идејата, а кога треба да се биде истрајни и упорен и да се оди до крај кон целта? Па ние секогаш мислиме нели дека сме во право. Секој за себе мисли дека го прави најдоброто и дека е во право. Меѓутоа ќе видите од реакциите на другите дека може би понекогаш сте повредиле нечи емоции, дека не сите ќе се сложат со вас и дека може би треба нели да ја смените тактиката. Но може би само тактиката е во прашање. Понекогаш навистина може да се стигне до одредена цел само со добра дипломатија и со добра тактика и со вистински начин на комуницирање со луѓето.
Но во секој случај вие не можете секогаш сите да ги задоволите. Да го задоволите секој его што ќе се најде покрај вас, да ја задоволите сечија суета или сечија емоција. Така да секогаш ќе има непријатели или луѓе кои што нели нема да го делат вашето мислење. Тоа може да биде и на работа и во нели во кругот на соработниците, во кругот на семејството исто така. Значи, не секогаш, нели, сите ќе ве подржат и ќе бидат на иста фреквенција со вас. Но затоа тука треба да ја покажете силината на вашата индивидуалност, на тоа што вие како, нели, како ваша идеја, како ваша личност, нели, ке сакате да го реализирате. Ако постојано ги задоволувате желбите и потребите на околината, на вашето семејство, тогаш вие нема да се изградите како, нели, како личност која што ќе донесе оригиналност на овој свет. Без разлика на тоа дали се вработени или не, жените во куќата работат двојно повеќе од мажите и двојно помалку време од посилниот пол поминува на платената работа. Ова го покажува едно истражување за користење на времето. Истражувањето кое било спроведено во 2300 домакинства, односно врз околу 6000 граѓани по возрастни од 15 години, покажува дека луѓето имаат околу 6 часа слободно време дневно. Без разлика на вработеноста, обврските во домот најчесто ги извршуваат жените, па дури 63% од нив, штом дојдат дома, почнуваат со работа. Гледано на годишно ниво, на чистење, готвење и средување на куќата, перење, пеглање и слични домашни обврски, жените трошат 730 часа, односно повеќе од 90 работни денови. На приготвување на храна, жените трошат во просек час и половина дневно, а мажите само 16 минути. Кога после напорниот ден ке се одлучат за одмор, припадничките на понежниот пол во шолја кафе уживаат просечно 40 минути дневно, а слободното време сакаат да го поминуваат пред телевизорот. Она зашто наредно би сакала да поразговараме се куќните, нели, домашните обврски. Еманципацијата на жената донесе повеќе обврски од колку што предходно мислеа, па поради тоа куќните обврски си остана обврски на жената, меѓутоа доби и плюс работни обврски. Дали сметате дека тоа е во ред? Кому сметате дека припаѓаат домашните обврски? Мислам дека во однос на тоа прашање, нели, секогаш имало и ќе има дискусии и ќе има поделени мислења. Мислам дека секогаш е се прашање на добра организација. Ако вие добро се организирате и ако успеете, нели, добро да се договорите со членовите на вашето семејство, значи сето тоа може да функционира во корист на сите. И на вистина, не треба да значи дека ние треба да имаме по две, по три професии. Ако јас се занимавам со креативност, со уметност, се занимавам и со, нели, со она што значи образование, не треба да значи дека треба да имам и трета, и четврта, и пета професија на чистачка, на готвачка и на перачка и така натаму, и така натаму. Јас тие работи ги правам со задоволство, али до известна граница. Значи, навистина сакам да дадам предност на она што мене ме води напред како, како личност. А тоа е креативността и уметност. Така што не сметам дека само жената треба да биде таа која што тоа ќе го работи. Сметам дека треба убаво да се поделат обврските и на крајот на криштата, ако нели членовите на семејството немаат време, се професионално ангажирани премногу, тогаш ќе си платите некој од надвор што ќе ви помага во семејството. Тоа е апсолутно едно решение кое што навистина мислам дека нуди одлична можност да се растеретите малку од тие домашни обврски. Така, правите ли поделба помеѓу машки и женски работи? Нели, перењето и пеглањето е работа за жените, поправките по дома за мажите и слично. Дали правите поделба на вака на обврските? Па такви стереотипни поделби не правам. Значи, секој има талент за нешто и секој сака нешто да работи. Имате одлични кувари или одлични готвачи кои што се мажи и на кои што навистина треба да им се даде можност и во домот да ги покажат, нели, своите способности и својот талент. Колку пати сум слушнала жени кои ќе кажат нема повод машко кафе, нели?
или нема поубаво испечена скара од скарата на сопругот или на или на таткото или на братот и така натаму. Така да ако на некого му причинува тоа задоволство, тогаш треба да се остави да да го прави тоа во дома. Така да не треба да има такви стереотипни поделби според мене, туку според нели нашите предиспозиции, според нашите таленти. Така, јас апсолутно се сложувам со вашето мислење. Сега го привршуваме разговорот, па би сакала пред дегустација за да ве прашам што е за вас урбана, успешна дама, кои карактеристики треба да ги има една жена за да биде таа совршена, ете да речеме. Па совршенство не постои, значи во тоа сум 100% сигурна, но сите некако стремиме нели кон тоа некој помалку, некој повеќе. Мислам дека може да се балансираат работите во животот. За успехот повторно може да се збори и да се релативизира што е за некој успех, што не е. Сите ние индивидуално го нели го некако го вреднуваме успехот. Според мене, значи оној што е успешен, значи како човек и нели еве сега зборуваме за жените конкретно. Значи треба да ги има остварено и следено своите визии, своите желби. Без разлика на нели на што се однесува тоа. Едноставно да ја има изградено својата личност, да не дозволува некој друг да ги носи одлуките за неа, без разлика дали се работи за семејството или се работи за нели за професијата. Сметам дека може жената да биде и женствена, а во исто време да биде и амбициозна и успешна. Не треба да значи дека жената апсолутно треба да се претвори во маж, а да ги изгуби женските карактеристики само за да биде успешна во нели во професијата. Таа треба да биде успешна и како комуникатор и како пријател, да им се најде на своите пријатели во неволја, да биде блиска со нели со семејството, едноставно да ги негува и тие нели вредности со нели со таа комуникација со другите луѓе, па и секако да ја следи својата лична визија, да се обиде да ја реализира. Кога човек тоа ќе го постигне, навистина не постои ништо што понатаму ќе може да го спречи да нели да ужива во животот и да ги ужива плодовите на својата успешност. Така, навистина добра дефиниција за урбана и успешна дама. Сега наредете дегустацијата, меѓутоа пред тоа, пред да откриеме што ќе дегустираме денеска, би сакала да знам дали вие се храните здраво, внимавате ли на начинот на исхрана? Можам да кажам дека кај мене тоа некако природно се случува. Значи мене често се случува да ме прашуваат што е тоа што ти посебно го правиш за нели да ја одржуваш линијата или пак да изгледаш така како што изгледаш. Значи јас тоа што го имам како начин на живот и на исхрана за мене е многу природен. Сметам дека не треба да се присилуваме на ништо. Значи многу спонтано да ги правиме и нашите концепти за исхрана и она што ќе го имаме како начин на живење, да не се усилуваме. Ако за некој спиењето до 10 или до 12 часот наутро значи еден природен нели ритам на живење, за мене е тоа 5 часот наутро или 6 часот наутро. Меѓутоа не треба ние сега да се трудиме сите исто да функционираме. Јас ќе станам во 5 или во 6 часот наутро, имам максимална енергија, имам максимална концентрација за работа и почнувам со своите ритуали во однос на нели на исхраната кои што траат во текот на целиот ден. А тоа е обавезно пиење чај наутро, значи почнувам со чај, никако со кафе. Уживам во чајот, потоа ќе се посветам на јадењето овоше. Ќе помине половина на час, потоа еден доручек, значи попладне еден ручек вечера, кој што е едното и другото и тука завршува. Значи ете тоа е еден начин на исхрана кој што
го практикувам со години и навистина ми помага да се чувствувам добро и да се чувствувам здраво. Исто така сум голем љубител на зеленчук, значи се што е зелено, се што има зелена боја. Љубител сум на органска храна, маслинов зејтин, значи тоа се тие работи кои што ете мене ми помага да нели да имам некаков здрав начин на исхрана. Но тоа го правам без усилба, го јадам тоа што навистина го сакам. Тука вклучува и јадење на голема количина на чоколада. Значи и чоколадото јас бидам прифатено, особено темното чоколадо на кој што сум љубител, бидам прифатено како здрав елемент во мојата исхрана. Така, значи сепак една умереност како клуч на здрави животни. Тоа е кај мене клучот, да, клучниот збор, умереност. Так, може да дегустираме. Секако. Јадењето веќе ни пристигна. Имаме за денеска полнет пилешки стек со кашкавал, печурки и павлака. Мираш ни предложи и црвено вино. Па пријатно јадење и да прво почнеме со дегустација. Благодарам. Пријатно јадење и на вас. Надевам дека ви се допадна изборот на мираж со кој не послужија денеска. Дали сте љубител на пилешко, ви се допадна ли специјалитетот кој го дегустиравме денеска? Ми се допадна и секако не само по вкусот, туку и по дизајнот. Так, да, има декорација убава. Ние ќе се продолжиме со јадењето, но претходно да ви заблагодарам за денешно гостување. Навистина се поминав многу пријатно со вас. Се надевам дека нашите гледачи, а се надевам и вие исто така. Да, секако, ви благодарам. Да на здравје. Во денешното издание би сакале да се консултираме во врска со глутенот. Она што сакам да прашаме, во која храна можеме да го најдеме и во кој случај е необходно да се исклучи од исхраната. Глутенот во последно време стана главен виновник за се и се што им се случува на луѓето во врска со нивното здравје. Ако се дебели, глутенот е виновен. Ако има диабет, глутенот е виновен. Ако има реуматоиден артрит, глутенот е виновен. И така натаму, и така натаму. Значи, глутенот како главна состојка на житарката стана виновник број 1 за сите современи хронични болести кои што се јавуваат денес кај современиот човек. Некако јавноста во современиот развиен западен свет трага по некоја причина и упорно трага по некоја причина и настојува да ја открие токму таа причина која што е виновникот за современите хронични болести. А причината е нездравиот животен стил. Тоа старите народи имаат една поговорка која што важи ден денес и тоа во полна смисла. Она, магаре јавај, магаре барај. Современите хронични болести лежат во нашето нездраво современије, нашето нездраво живење, нездравата исхрана, нездравите животни навики, консумирањето, прекумерно консумирање на шекери, на масти, на алкохол, дроги, имате консументи зависници од таблети, немате денес човек кој што, секој втор човек пија диазепами, антидепресиви, релаксанти, не знам, разни психотропни лекови и така натаму и така натаму. После 40-та година, може би и после 35-та година, немате човек кој што не се врзал за некои таблети кои што би му го олеснили животот. Па ако не се тврда фармација, тогаш се оние така наречени природни лекови. Не може да биде глутенот виновник за се што се случува денеска со здравјето на луѓето.
Глутенот е протеин од житарката. Житарката е една од главните состојки во исхраната на луѓето не само во денешницата, туку и илјадници години наназад, од кога постои човештвото. И сега не може сите луѓе да станат глутен интолерантни. Постојат заболувања кај луѓето кои што се должат на нетолеранција на глутенот. Постојат такви заболувања и тогаш што е многу едноставно. Се исфрла глутенот од исхраната и луѓето малте не продолжуваат понатаму здраво да се хранат, но земаат житарка која не содржи глутен. Како просо, пченка, пченкарно брашно и така натаму, значи го исфрлаат брашното, односно житарката која содржи глутен, а тоа се оние вообичаени житарки, пченица, рш, јачмен и така натаму, значи се исфрлаат тие од употреба, но се внесуваат повторно житарки кои што се без глутен. Но да се исфрли комплетно глутенот од исхраната на толку голем број луѓе кои што го толерираат глутенот, тоа е нонсенс и непотребно. Сепак тоа е составен дел, значи протеинот, глутенот е составен дел од една целина, значи од една житарка. И да се извлекува, односно да се обезглутенува производот е практично деструирање на целиот производ и енергетско омаловажување, односно енергетско деградирање на производот. И тогаш веќе тој ги нема хранливите свойства како кога сите составни делови биле на број внатре. А прехранбената индустрија пак поттикната од мотивот за заработка секогаш удира на таква психолошка компонента кај луѓето. Еве, овој производ е безглутен. Значи, ова е безглутенско, безглутенско. И луѓето го виниле глутенот за тоа и бараат производи без глутен. А дали внатре има масти, трансмасти, рафинирани шетери и така натаму, веќе тоа го ставаат во втор план, а токму тие се тие работи кои што ќе го нарушат нивното здравје. Не е глутенот виновникот, затоа што тие луѓе, поголемиот број луѓе, не се глутен интолерантни. И сега тука постои една друга работа со вкрстување на семињата на житарките, со создавање на хибридни семиња, се зголемува процентот на глутенот кој што го содржи зрното, пченицата. Значи, сега се создава едно неприродно семе, кое што по неприроден пат добило различна количина на различни материи кои што треба да се најдат во неговиот состав. Па се зголемува количината на глутен. Е сега, не е значи виновна житарката, туку едноставно технолошкиот процес на производство на тие семиња. Значи, треба да се свртиме кон природните семиња, каде што креатор е природата, а не е лабораторијата. Значи, природата внесла толкав процент на глутен во пченичното зрно, кое што со другите фитохемикали дава еден совршен енергетски комплекс. И тогаш тој глутен нема да прави проблем кај луѓето. Но ако ние лабораториски и генетски го модифицираме семето, се разбира дека тие проценти на застапеност на различни компоненти ќе ги модифицираме малку поинаку. А ние сме луѓе кои што сме дело на природата како креатор, не на лабораторијата. И тогаш доаѓаме во конфликт. Значи, лабораторијата доаѓа во конфликт со природата. И тогаш не оди едно со друго. И сега, наместо да ја бараме, да го бараме главниот виновник, модифицирањето на семето, ние го бараме виновникот глутенот. Не е глутенот виновник. Туку виновникот е погрешниот технолошки пристап кон одгледувањето и создавањето на храната. Така, безглутенската диета често се применува и за ослабење, кога се препорачуваат диети за намалување на килограмите. Дали вие тоа го поддржувате? Не го поддржувам тоа. Морам да кажам дека во последно време се искористуваат медиумски и рекламно, да кажам, и јавни личности, кои што кажуваат дека ослабеле толку многу заради тоа што се префрлиле на безглутенска исхрана или пак им се подобрил нивниот физички статус или пак спортски многу резултати постигнувале, еве и познати спортисти рекламираат безглутенска храна заради тоа, или пак дека се излекувале од ова или она болест. Значи, не е тоа така.
ако сакаме да имаме идеална телесна тежина, но во корелација со совршено здравје, ние треба да се префрлиме на природна исхрана за човекот, тоа се житарки, мешунки, зеленчук и овошје. Треба да ги исфрлиме рафинираните шекери, значи да се преориентираме на комплексни шекери, кои што се главно енергетско, главен енерген за функционирање на човекот. Треба да исфрламе рафинирани брашна, концентрирани масти, масла и се разбира храната да биде носител на главната компонента на храната да бидат комплексните јаглени хидрати. Во соодветен комплекс поврзани со протеини и масти, кои што повторно ќе кажам, треба да бидат дел од природното пакување, значи од плодот, не извлечени, концентрирани или добиени со некој технолошки процес. Така, доктор Бибан, ви благодарам за одвоеното време и за советите за здрави животни навики. Предпоставувам дека не постои жена која не копне по вечно младешки изглед. Добрите вести се дека ние денеска во Urban Style ви го нудиме решението, токму затоа потекуваме сме тука во Дерма Плюс заедно со примариус доктор Коста Цветковиќ, дерматовенеролог, и ќе го откриеме методот микродермоамбразија како метод за подмладување и измазнување на кожата. Најпрво би сакала да знам дали е погоден за сите типови кожа и со кои методи се работи, како се работи овој третман. Добре дојдовте во ординацијата Дерма Плюс и чест ми е да ве примам и да дадеме убави информации на гледачите на Sky телевизија. Значи микродермоабразијата е метод кој е доста интензивен. Е метод кој е доста интензивен и не се препорачува за сите видови на кожа. Се препорачува за пациенти на возраст од 12 годишна возраст до 65 годишна возраст. Методата е доста инвазивна и сепак морам да кажам дека сепак се препорачува да работи доктор, а најдобро доктор специјалист дерматовенеролог. Бидејќи со нестручно ракување на апаратите, може да настане подлабока травма на површината на кожата и да настанат лузни, белези, алергиски реакции и така натаму. Зашто најчесто се користи и со какви методи се работи на третманот? Микродермоабразијата се користи највеќе за подмладување, значи антиејџинг третманите. Потоа се користи многу често кај лузнички од акне во детска возраст, кои настанале или во адолесценција, и се користи нормално за одржување на виталноста и свежината на лицето и кожата на целото тело. Методи кои се работат со микродермоабразијата има повеќе, но во моментот во светот се најпризнаена е дијамантската микродермоабразија, кој се работи со апарат кој на површината има дијамантска прашина со различни големини на средствата кои ја брусат кожата. Во последно време, старата метода која се користеа кристали од алуминиум оксид, се повеќе и повеќе се напушта, бидејќи прави алергиски реакции на кожата, на самото место кај што се проваѓа и нормално, нели, колку е ситен кристалот, не може да се очисти после третманот. Останува подолго време во кожата и прави алергиски и, да не кажам, други понатамошни несакани реакции. Така, дали може да се користи само на лицето, исклучиво на лицето, или може би на некои други делови од телото, каде што има лузни, белези од изгореници и така натаму? Одлично прашање. Микродермоабразијата, дијамантската, се користи не само за лице, се користи и за останатите делови на тело, посебно деколтето кај жените, потоа на грбот, регијата на грбот, каде од младост останати се ожилци од акни, бубулици, значи травми, сообраќајки, како на лицето, така и на останатите делови на телото. Многу често во последно време имаме убави резултати со на местата на стриите, на испуканата кожа,
ја ревитализира, ја враќа свежината и ја намалува, го намалува, не, да кажам, диаметарот и големината на стриите. Така, постојат ли можеби одредени ситуации каде што овој третман не е пожелен да се користи, како на пример можеби одредена болест или бременост или така натаму, каде што ќе даде негативни резултати третманот? Точно. Третманот микродермоабразијата има некои состојби кои се забранети за користење. Тоа се на пример болести или туморозни формации на кожата, изгореници од сонце, херпес симплекс, кутис лакта или многу еластична кожа, место на преканцерози и така натаму не и други системски болести како што е склеродермија системска и каде што не се препорачува користењето на микродермоабразија. Така, за такви ситуации секако треба да се консултира со доктор специјалист кој ќе одреди дали е состојба каде што може или не може да се применува. А дали може за осетлива кожа, лица со осетлива кожа, дали смеат да го користат овој третман? Лица со осетлива кожа може да го користат третманот, но сепак ќе кажам дека подобрите апарати се штелува јачината и длабочината на продорот на микродермоабразијата. Значи, сепак да се внимава луѓето кои работат со тие апарати, многу внимателно да го одредат типот на кожата, дебелината и индикацијата која сакаме да ја постигнеме. Значи, едно е за антиеджинг подмладување, друго е да се отстранат акне или стрии на лице. Повеќето антиејдж третмани за подмладување бараат подолг период на третирање на кожата додека резултатите да бидат видливи. Со колку третмани се потребни за да се видат резултатите од микродермоабразијата? Микродермоабразијата се прават повеќе третмани. Многу често после првиот третман се забележува драстично подобрување на текстурата на кожата. Значи, малите брчки се изравнуваат, флекичките, старата испукана кожа или од што е и сончано се десквамира, значи се чисти и што е интересно, овој апарат прави и вакуум, значи прави доток и поголема исхрана на кислород и тргање на штитните материи, пигментите во циркулација. Спомнавте дека со овој третман може да се третири веќе сончана кожа. Дали е тоа значи дека е поволен за овој период од годината, кога веќе сите се вратени од годишните одмори? Дали есенскиот период е добар за ваков третман? Есенскиот период е одличен за овој третман, бидејќи после морската вода, солената морска вода и јакото сонце, невнимавање на користење на заштитни фактори, креми со заштитни фактори, многу добро делува микродермоабразијата. Треба да се избегнува микродермоабразијата пред летните периоди или за време на летото. И тоа е јуни, јули, август или јануар и февруар, зимските месеци, ако се оди на планина, каде сонцето е многу јако. Во такви случаи, ако се прави многу јака микродермоабразија, се препорачува најјаките заштитни фактори да се користат на лицето, иначе во спротивно ќе се јават хипер и хипопигментации, значи појачани флеки и места каде што пигментот го нема. Така, она што повеќето гледачи заинтересирани за ваквиот третман ги интересира е дали третманот е безболен и дали постои одреден период на опоравување како што тоа постои кај повеќето антиејдж третмани. Третманот е безболен, но сепак може да биде инвазивен. Кај луѓето што се поосетливи на манипулации механички, употребуваме локална анестетик. Значи, целото лице се мачка со локална анестезија, се причекува пола саат до 45 минути и се почнува со третманот. Иначе, повторно ќе кажам, зависно од индикациите. Ако идеме на антиеджинг, подмладување, третманот е многу изузетно пријатен додека се работи за пациентот.
Така, постои ли период на опоравување на кожата? Какви се реакциите после третманот? Дали треба кожата да се негува на некој посебен начин после третманот? После третманот, многу често може да се јават благо перутање на кожата, црвенило и на некои места да имаме како микротрауми, микроранички. Сите тие промени на кожата се смируваат во наредните 3 дена. Се користат значи средства за смирување, креми, балзами, масти и така натаму. Така, за крајот на овој разговор би сакала да прашам кои се според вас предностите на овој третман во однос на сите други третмани за подмладување и за израмнување на флеките. Предностите во однос на другите третмани се многукратни. Третманот е, да кажем, безболен, брз, не е травматски, нема оштетување хемиски изгореници на кожата. Во тој смисол и пациентите се многу комфорни, комфорно се осеќаат додека е третманот. И да кажам дека се препорачува да се прават повеќе третмани годишно во период од месец, на разлика од месец до 2 месеца. Така, доктор Коста, јас многу ви благодарам на одвоеното време. Се надевам дека одговоривме добар дел на прашањата на кои ни ги поставуваа нашите гледачи во врска со овој третман за кој беа заинтересирани. Се гледаме наредната недела за некоја друга тема. Благодарам. Аргановото дрво расте само во југозападниот дел на Мароко. Добро ја поднесува сушата, отпорно е на високи температури, а доколку изумре по 7 години може повторно да заживее. Затоа е и символ на трпеливост и издржливост. Го нарекуваат уште и дрво на животот, затоа што благотворно делува на здравјето. Се користи како заштита во тешки климатски услови, за нега на чувствителната детска кожа, за превенција од стриги за време на бременоста, за масажа кај ревматискиот артритис, а делотворен и при негата на косата. Аргановото масло го произведуваат здруженија на жени на традиционален начин. За да се добие 1 литар арганово масло, потребно е околу 10 килограми свежи плодови. Исклучителното дејство на аргановото масло е потврдено во многу лаборатории. Го регенерира хидролипидниот слој на кожата, го зголемува удалот на хранливи материи во кожните клетки, ги неутрализира штетните слободни радикали и го штити сврзното ткиво. Аргановото масло содржи големи количини незаситени масни киселини, вклучувајќи и линоленската киселина, која ја штити и регенерира кожата. Масните киселини помагаат во враќањето на основната рамнотежа на вода и липиди во хидролипидниот слој на кожата и на тој начин се спречува сушење на кожата, губење на еластичноста, што значи спречување на настанување на бори. Освен против бори и лузни, може да се користи и при кожни иритации и воспаленија, за нега на мрсната кожа затоа што го регулира лачењето на себум, за зајакнување на кршливите ногти, кај третманите за псоријаза, како и при нега на косата, затоа што и дава сјаен, го забрзува растот и ја штити косата од напукнување. А еве како го користат професионалците. Ви презентираме третман за коса со арганова маска. Третман за коса со арганова маска. Со овој богат третман за коса со арганово масло од Мароко, на косата ќе ја приредиме едно екзотично патување и волшебно доживување. Линијата за коса арганово масло изобилува со аргановото масло богато со масните киселини, витамин Е и антиоксиданти, кои на косата ја даваат екзотичен сјај, одлична исхрана и заштита. Како прва постапка е шампон за сува, оштетена и безживотна коса, арганово масло. Изобилува со арганово масло кое со своите заштитни и антиоксидантни својства успешно се справува со штетните надворешни влијанија и смогот. Дополнително збогатен со масло од лен и протеини од свила, поседува ефективно дејство на чистење, а притоа ја враќа јачината и сјајот на косата. На крајот, шампонот се плакне.
Како втора постапка е нанесување на маска за коса аргамово масло за омекнување и расчешлување. Идеален третман за третирана коса која го загубила својот сјај и животна енергија. Додатоците од ленено масло и протеини од свила само го дополнуваат силното арганово масло и на косата и даваат изворедна мекост и лесна расчешливост, оставајќи ја добро заштитена од формирањето на слободните радикали. Маската ја внесуваме со помош на пегла со инфрацрвена светлина и ултразвук прамен по прамен. На крајот косата се плакне и како трета постапка е нанесување на синергетското дејство на изворедните својства на аргановото масло и ботаничките активни состојки од јојобата и сончогледовото масло. Дава исклучително ефективно антиејч делување и заштита од слободните радикали. Мешавината од трите масла изворедно хидрираат и го исхрануваат влакното по целата должина. Тука никаде се движиме кон крајот на денешното наше дружење. Се што пропуштивте во ова премиерно издание, следете на во репризите, следете на YouTube или на нашата официјална Facebook страница. На исто тоа место можете да не поставувате прашања на сите оние стручни лица кои што се делат од Urban Steel и да не ги поставуваат, да не ги давате наши вашите предлози, критики, пофалби, сугестии или било што. Наредна средба ви закажувам за наредната среда во 21 часот на Skynet телевизија. Дотогаш имајте убава вечер, имајте убава работна недела, се гледаме во среда. Пријатно.